Kako ste nula psihozite, знаете? Како сте нула депресивно маниачни психози? Е, најчесто поради емоционално стресни ситуации, разводи, смрт на некој близок, девојка, течко, карање на родителите пред самото дете. Силна емоционална ситуација, викање на тренерот. Да не кажам лош збор. Значи навредување и така натаму на едно дете, кое што стварно има само 7-8 дена, 10 дена, може да му потикне некој ген. И после тоа што правиме? Тој веќе никогаш нема да се врати во нормална популација. Значи гледајте до кај може да отиде работата. Ама и да се вратиме сега неколку да биде црно, значи да се вратиме ние на оние наши проблеми што всушност на вистина се случува. Имам една препорака до Фудбалска федерација. Сите терени да се заградат со една зелена мрежа. Зашто родителот да вели? Дали кога понесите детето на англиски вие, сидите со професорката таму што отказвате што му предава? И дали добро методолошки му предава? Не. У школа не. И па како сите родители изливаа најдобри тренинг? Значи сега застануваат на мрежата и вика, овој тренер е циркузант. Значи ова не го измислувам, ви го кажувам, затоа што јас сум присутна таму. Овој тренер има циркузантски вежби, не е добар. Овој и така, ама знаете од каде се поведени? Од своите емоции. Ако неговото дете го зиме во предвид и го стави у тие примарните што му се, тогаш тој е најдобриот тренер. Оној момент кога тренерот ќе сврти концепт и неговото дете нема да биде таму, тоа е најлош тренер. И што му прави? Замислите на тоа. Значи, различни големи оцилации во своите емоции што не е добро. Ајде, одиме понатаму. И веќе така, нема тоа дете. Значи, може да се потикне. Може да му се каже, да му се објасни дека не смее да доцни, дека треба да се подготви, така и тоа му стане навика. Ама ако не му се каже, а го има, тоа е една карактеристика, дека е талент. И третата карактеристика, тоа е креативност. Рековме деца од 7 до 10 години, така? И одеднаш почнува тренерот да ги става да играат низ игра. Значи што игра? Кога гледате едно дете, му доаѓаат пајца, ја додава тука. Гледате некоја дете, одеднаш додава пас, што ни на возраста нема да му текне. Одеднаш гледате едно дете, додава, утрчува. Значи решава што? Ситуација. Фудбалот е еден од најкомплитивните, најмелитивните спортови. Затоа што се решава ситуација. Значи треба брзо и ефикасно. Инаку готово. Ке ти ја взема топката, ке ја изгубиш самата ситуација. Значи треба неверојатна интелигенција. Ама не она што е наследен фактор од мајка, татко, дедо, баба, не таа. Него тука треба маа фудбалска интелигенција, што е препознатлива нели за тие што играле фудбал. Нема врски тие што не играле, сите што се подобри со фудбалот. Значи таа е таа спонска интелигенција. А што е тоа? Рецепција. Значи обидно што и гледа. Значи тој забележува, има мок на забележување. А никој дете, значи со главата доле, може би исплашен, нема само доведо. А може би тоа му е од дома, а може би му е од тренера. Замислите по кави емоции и притисок на едно дете. Замислите ова се, тренерот сака да биде прв, родителот сака да му биде најдобро детето, а тој што да мисли? Значи да, ослободете ги за тоа се. Значи да, ослободете ги и знаете што јас се веќе ве советувам, тоа што тоа е моделот за врвен спортист. Вака ке ве советувам. Пред секој натрега, значи детето да даде максимум. Што значи тоа? Максимум. Треба му кажа, ти не се секира и играме сега, например, со барда. И готово, стало, барда. Не, исто. А со барда, а со металур, а со брегалница, исто. Свата, дека секој натревар е забава, значи во овој период. Ама сега, ајде се вратиме, ние сакаме да научиме фудбал. Значи се препорачува. Оваа забава не е потикнувачка и позитивна мотивација со учење на техника. Значи техника, да, позитивна мотивација и уште една компонента ќе додадеме, а тоа е мислење. Значи многу пати и во сениорските репрезентации, кога играме со некој друг, вака велат, е како цитирам, е како оној најшкуља, а сегде го има. Значи, не е некој развија, не е некој значи, атлета, одеднаш сегде го има. Значи тој гледа, тој мисли, употребува интелигенција. Фудбалот меѓу другото, освен физикус, освен она што може да го изработиш, е сушност и психологија, е глава, значи психологијата е во главата. Значи она што ви кажа како спортска интелигенција, видна брзина на реакција. Дали брзо ти го видиш пасот, дали слободниот играч ќе го видиш брзо. Кај ќе ја примиш топката, просторната ориентација, дали некогаш вау, твојата проценка, антиципација и слично.
Значи, тоа е се за понатаму. Овие деца од 7 до 10 години, значи само треба да го сакаат фудбалот, да ги задржите во фудбалот, значи тука да ако сакаат, нели со таа позитивна мотивација да останат и тренерите да ги насочат на процесот на мислење. Затоа што тренерот ако му даде на пример на детето вежба, ајде додавајте се. Тој мора да му даде задача. Ајде сега 10 пати во неговата лева. Видите како тие ќе почнат да размислуваат. Нема да биде механично. Нема да го помогне. Да. Кога пише Јани, треба, а во Јони да пише Јани. Мало кога си да излезите од терен, да не боли главата не на тоа. Да. Да, да, има точно. Такви корисни изјави не случајно. Значи не случајно. Контекстно. Ако, одлично. Точно е тоа. Така е, да не боли главата, оди главата ги боли само кога учат. Знаете, дома ќе му дадат една, две лекции, три лекции и ви кажа, е, колко тешко. А што ти е полесно за да играш футбол или да учиш? Да играм футбол. Ама не, сега футболот мораме да го движиме до процесот на учење. Значи, секое дете кое ќе влезе, треба да знае зашто е тој ремен, што ќе направи со тој ремен, кај ќе го случи тој истиот ремен. Тоа е таа креативност, кој што некои деца го имаат природно, а некои го немаат. Меѓутоа, знаете исто што е добро. Ако зборуваме ние за фудбалот како еден интелигентен спорт, ние го рековме дека таа фудбалска интелигенција е потребна. Таа може да се подобри. Значи тоа дете да може да има поголемо видно поле, може да се подобри. Ама кога? Кога ќе го ослободите од сите притисоци? Само тогаш може да мисли со глава. Знаете тоа е како исто. Дете учи песничка дома, стихотворба и ја знае за петка. Значи не прави вешки. Одеднаш излегува пред класот, од премногу стравови што има сега, дали ќе добија пилка, како другите да не му се смеја и докара. Значи, кој ништо да не учи. И тоа е гадеја да прашуваат, дали да не учи вечера си пото, дали да знаеше. Па не отвори уста, значи, ништо не кажа. Замислите колку може да е емоционален притисок да ти направат, како да не си тој. Искрено да ви кажам, има многу тренери кои што доаѓаат, кои што ти не ми видат, укла треба да ги спремам психолошки. Кога ќе излезе на тренинг, тој е најдобриот. Кога ќе излезе на натрага, не можам да го препознам. Значи, сето тоа е поради тој емоционален притисок, што може би со години, тоа го храни. Оти гледате, викаме спортот носи здраве. Ама знаете што спортот е стрес? Кој оди на натрага во нато баш во егајот? Никој. Значи, ама што имаме на спортската трема? Таа спортската трема, значи треба, ајде, разбуди се, раце, нозе, тука детето да биде, значи тука присутно, а не со многу прашања што ќе биде, како ќе биде, како ќе играм, дали ќе победиме. Значи, помислете на вашите деца, детето. Значи, само е важно тенеска да дадеш максимум. И ќе те праша, тоа што значи или мамо, што значи тоа да дадеш максимум, тоа значи трча. Движи се, бори се, мотивирај. Значи, тоа треба да го издржи. А на крај, што кажа, некојто многу важно тоа кој ќе победи има млади селекции. Важно е точно за деца да привлече тренерот, таа школа, дека е подобра од ова и така натаму. И да, знаете што, ако здравјето на децата им е побитно, резултатите се побитни од здравјето на децата, значи тоа не е добро. Така да ви имате информација што значи талент, а што значи талент. Значи талентот е многу малку има деца. Е, сега одиме. Зошто е добро вашето дете да се занимава со спорт? Наша колега тука каже една информација една анализа на вистина која што е за претестувачка. Само многу мал процент на деца да се вклучени, тоа е тажно. Значи, тоа треба ништо да се направи, да се вклучи. Зашто? Прво, вашето дете, сега да ги кажеме сите позитивни работи, освен она, дали ќе дава голови, дали ќе биде најдобар. Значи, да видиме што друго може да ставите како опција, нели? За да условно си го нахраните вашето его. Ти, вие го живеете на детето животот или својот? Вие бидете средни, значи кога си да видите тоа, може тоа да се напиете. Два сата таму да се видите со пријателите, значи и вие се социализирате. И вие тоа, и што правите? Вие правите за вашето дете. Но кој знае дали ќе стане или нема да стане? Никој не може тоа да ви го гарантира. Еве ти кажам една слушка. Значи, и во еден клуб, до 9 години, деца одмеле таму да ги подаваат, да ги а тренирите се опасни. Ваше твоето дете е талент. Особено ако татко ти има многу пари, тоа е најголемо. Значи така е обич. И сега, вашето дете е талент. И ќе го носиме таму. Знаете што е, кога ќе ви кажам што кажа. И доаѓаат сите, а да ми рекола дека
Ама, ама ќе го следиме, вие на 15-16 години ќе се дојдете. Се дојдете на 15-16 години. И да знаете уште една ситуација за понатаму. Дека, дали фудбалерот кој отиде на 17 години или на 25 не се знае дека ќе направи кариера. Може би овој на 25 години ќе направи подобра кариера од овој што отишол на 17. Значи, те брзајте, чекај да се отвори ситуација. Пуштете го да има искуство, пуштете да напредува. Да напредува. Што ќе добие вашето дете? Прво, вашето дете ќе се истакне во класот. Замислите 7 години, тоа е второ, трето, четврто, пето одделение, кога почнува на крај или на четврто, пето, шесто и така натаму, почнува и пубертетот. И сега вашето дете ќе биде тука со квадратчиња, со мускулчиња, и тоа ќе стане природна звезда во класот. Одеднаш, кога ќе излезе, јас сум спортист, јас се напреварувам, дојдете, гледајте ме. И плюс тоа, обично, тие деца и се председатели на класот, и се лидери на класот, затоа што сите го сакаат спортот, само што ќе се појават во салата по физичко, од сите деца веќе ќе стануваат звезда. Затоа што тој све може да направи. Од аспект нели на оние сите частови по физичко. Значи физичкиот развој го има со спортот. Психолошкиот развој. Годност. Вашето дете добива дисциплина. Организација на ден. Замислите вие, што друго ќе го наберете тоа ден? Значи, каде ќе има таа дисциплина? Никад. Значи, тој треба се спреме турбиза. Тука можете да му дадете исто така врска на детето, сами да се се подготвите. Вие на крај, на почеток, кога ако почнете да го правите, само да го проверите. За да нема случајно нешто заборавено. Колку и да ви е тешко. Оти има разгалени деца, им врзуваш патики, трчате по нив, не е лошо услуга им прави. Ставете ги маса да добијат автономија и независно. Значи, дайте сами да си ги спримат торбичките, да си имаат вода, да си донесат, да си наполнат. Сето тоа, што создава дисциплина. Самата дисциплина значи си поставил цел и сега таа цел ја исполнуваш, значи гледате што развиваш, поставува цел. Значи, одам на тренинг, секој ден одам на тренинг, тоа е цел. Ја исполнува таа цел. Со само бидење на тренинг, тој е дисциплиниран. После кога ќе дојде од тренинг, тој треба да ја однесе во купатило, да ја остави торбицата, па да се сооблече, да се пресооблече и така натаму. Значи, гледате каква дисциплина веќе тој развива. Значи, што го немаат другите деца во спорт, надвор од спорт, да знаете, многу малку го има. Зошто ова е провокација од спортот што се прави. Тренерот им вика, немој да доснеш, кој ќе досне, ќе ти избрка. Сега пак дисциплина. Уште една работа, дисциплина во движењето. Во точноста на движењето. Тренерот му вика, не е добро, уште по-добро треба. И уште останува само упорен. И вие сега тука треба го подржите. И да не знаеш, ќе научиш. Тука вложи, ајде, ако треба излези доле, поработи тоа што ти вика тренерот. Значи тука дајте му такви информации. А не тоа ќе се заврши. Тоа ќе се заврши. На тренерот никој не може да го врати. Само лоша услуга. Вие ќе се нервирате, ќе биде да се све ќе ви отиде наот, а детето да не збори. Социјален развој. Значи, да учи детето како да се однесува во средината. Она што го кажа, како да се справи со поразот. Тоа е еден ден. Треба да научи. Дека денеска е тој ден, утре почнува нов ден. Победа, исто така, утре е пак нов ден. Значи, мора да се следи тој круг на мотивација. Зашто го зборувам ова? Ова ако не се прекине. Значи, што предвисоко што се прави на деца. Разбира се, една од најтешките особини, тоа е ансиозност. Видите поразно. Ансиозност е особина, тоа е чувство на неуспех. Дали сега ќе победам? Кај да знаеме. И он тоа ако си го повторува, дали ќе изиграм добро, дали ќе победам, дали ќе изиграм добро, значи му се создава блокада во глава, блокада во тело. И тој делува како прва да стапна на фудбалскиот терен. И замислите ако тоа се продолжи, и се продолжи, и се продолжи, тој ќе развие особина ансиозност. Значи, сега се појавува како состојба, аха, имам надпревар и се плашам, а се разликува ова анксиозност од стравот. Зашто? Затоа што стравот е реален. Ја сега се плашам и се појавува тука една мечка и јас се плашам. Нормално е да се исплашиш. А ова анксиозност е страв, дали ќе изгубам? Од што? Од ништо. Значи, сам ти си правиш да се плашиш. Например, ќе излезеш овде и сега може да бидеш, значи тоа сега се оставам на фобија за возрастите. Ти излезеш овде и ако кај тебе има чувство на несигурност и се плашиш како ќе те доживеат тие, ти тука нема да откриеш една реченица не можеш да кажеш. Значи, ако ти сега се ставиш во позиција како тебе ќе те перцепира и се плашиш, од кај да знаеш? Значи, затоа се вика, сега во моментот направи го најдоброто, а после се прави анализа.
pida tu porni. Paja, stani! Znači, tuga ke dobijete. Sve drugo je pomoć. I normalno, zdravlje to nas potrebuje. Znači, smo sami od sporta, sa jačim imunitetom, različni uslovi, sneg, dožd i tako nadamo. Znači, se zajakne na zdravlje, to se zajakne na imunitetom i zato može da idete gordi, što vaše to dete prvo je dio od sporta. И што решило да се занимава со спорт. Значи прво треба да бидете горди, ние резултати не спомнуваме, а второ гледајте сви што се добива. Да нема сега доволно време да збориме посебно што значи тој емоционален, што значи социјален развој, значи толку позитивни особини да развива, да владее со себе си, значи тоа го носи спорт. Значи да тоа спортот може би условно е најтешкото нешто, меѓутоа е за здрави, за создавање на здрави личности. Гледате дали во секоја професија можете да се скриете. Во секоја професија може место двојка да ви поправат петка. Директорот, професорката и така натаму, не може да помине. Ама овде си согорен. Овде или знаеш или не знаеш. Или можеш или не можеш. Значи затоа е тука најрелевантен е за она што се случува или со децата. Вистинскиот пат за родителите е да задржат волјата, желбата на детето или адолесцентот кон спортот, она што ја даде, задржете во детето. И да не понадаме. Самата наука, значи, од сите овие, нема да мислите дека ова зборуваме генерално, може би вие тука сте собрани најдобрите родители, значи, не знаем. Може би во светот има вакви и она. Меѓутоа, од различни реакции, од различни истражувања, има една направена анализа, мислам дека беше Лилица Бачанан, која што зборува за повеќе типови на родители. Една од тие типови на родители е MVP родители од една страна и од друга страна најдобри мотивирани за своите родители. Оние што се MVP родители, значи најдобри родители, што условно му даваат на своето дете, а како што зборува може да се ги читате овие сите сегменти, да видите. Значи, како вие сеќавате развија само тоа кај детето? Како да владее со себе, како кога ќе излезе да излезе со главата горе, значи да респектира, ама да не се подценува. Тоа доаѓа од семејството, од љубовта, од позитивната емоција, од позитивната поддршка. Кога го има тоа, создавате база, понатаму во другите категории има самодоверба. Во спротивно, ако сега го нема, самодоверба ќе нема во адолесцентскиот период и ќе се развива на осетина за тоа што ќе има го зборуваме. Неговата улога е да го подржи и охрабри, препознае она што не е најдобро на своето дете. Само што, замислите секој ден тоа оди, или три пати неделно, излегува на натревар и така натаму. Па на вистина е за поздравување. Место да седи дома и да гледа телевизија. Да демонстрира позитивен модел на одесување и позитивен спортски дух за сите во спортот. Значи, како рековме, тоа вас ве впива како сунгери. Кога гледате од натревар, од Лига шампиони, они точно гледаат вие како се однесувате. Дали викате, дали цујете, дали скажувате за бојбач вакви, така и они после тоа го однесуваат во нивната средина и сите тие изрази и твари вас ве дефинираат, или фоткај кинти. Значи, затоа велиме, вие сте мудро за детето. А после тоа се наградуваат вие и кои со сите тие други што владеат. Ова е исто многу добро последното. Обсесија на победување. Мора да се победи. Гледајте што може да развие кај едно дете, тоа што кажа. Страх од неуспех. И резултатите да бидат просечни, а треба да се зголеми само кога ако сега се промаши следниот пат еден. Леле пенал промаши финале, дете од 10 години промашило пенал, екипата изгубила и сите родители зборат и доаѓа детето и они му вика како го промаши ти пенал. Замисли, кај 10 годишно дете. Значи, стварно нема контрола на ништо. Мораме да внимаваме, значи за тоа што тие се малечки, значи не се свесни. Пример, некој дете во адолесцент 15-16 години, ќе му речеш како го промаши, он биде врат. Значи глеј се за тебе. А овој ова мало кјути. Сами видите, родителот и тренерите сами по себе се авторитети за тие, затоа што тие се малечки и само поди ве. Не се спаѓа. А не па да пушете да ги викате, да се викате, да им се збори, да се бара, да се бара, од ти така. Значи, што сакам да кажам, до 10 години да им пренесете едно чувство на самопочет, на самодоверба, дека никогаш без поведување може да се биде успешно. Значи, индивидуално и индивидуално. А после тоа, со самите тренинзи, тоа дете ќе си напредува и тимот ќе си напредува.
ама мора да научи на fair play. Мора да научи за fair play однесување. И спрема себе, другарите, и спрема противникот. Значи, не може затоа тие са агресивни дуели. Затоа едно влегува, едно дете му влегува, нога му качи на друго. Затоа што родителот му збори така. Зашто едно дете додава, друго не додава? Затоа што родителот му збори така. Значи, децата се гледало на родителите. Мајките. Е, сега што добива па родителот? Значи, се ова е за детето, значи сите тие аспекти што ги кажахме, конкретно ни го размислува. Еве што добива родителот? Прво, се вклучува во животот на своето дете. Значи, има ли поголема, поголема благост како тоа? Значи, вашето дете се насочува во нешто што е вон часовно, што не е задолжително. Нивните деца се забавуваат активни, се здрави и средни. Во секој момент знаат каде им се деца. Пошто знаете, дека е на тренинг, се дружи со една спортска фела, со деца кои што имаат спортски живот, деца кои што зборуваат за фудбалери, зборуваат за Лига шампиони, зборуваат за регионални лиги. Значи, гледате информација чиста, искрена. Значи, ова е најдобриот начин да се тргнат пороците што на мене. Тоа е наркоманија. Ако ви кажам дека 9 години дете е внесено заради дрога, на 9 годишна возраст дете заведено со дрога, значи, стварно треба ви не средни што децата доживуваат на и што се насочили во спорт. А да не зборувам за агресивно однесување, да не зборувам за малолетничка деликвенција, за оние агресивни типачки што се прават, барење до 19. Значи нема! Лимитирано е нешто. Не е до тренерот, верувајте. Значи, секогаш има нешто повеќе или помалце. Боже, генерацијата да ти се погоди и стиш. Значи, има разлики да знаете. Така да, многу е, спортот е многу комплексен. Спортот не е само да дадам гол. Како да дадам гол? Ти прво треба да принесеш информација. Значи, јас сега да шутнам, твоето, вашето дете треба да каже, ајде сега, изправи мозат и шут. Тоа го автоматизира. И он сега, кога ќе дојде ситуација, значи, убаво го прави движењето и мисли на кого ќе дојде. Значи, гледате дека тргнува се од глава, ниедно движење не може да се направи ако претходно не било на мозок. Мозокот е основа на се. И замислите, и затоа ви кажам, такви информации негативни, има еден фудбалер, кога сега ќе се поврсам, иако не е директно во со мали категории, има еден фудбалер кој што го донесува, толку му поради ова сега што ви го кажам. Промашува, значи, управа ли. И вика дека промашува, се голке, дојде, промашува, промашува. Јас знам добро, колку време е овој проблем? Неги околу 3 месеци. И за мене тренерот ми кажа, ние се испробавме, разговаравме со него, го прашав да не има проблем, прашав зошто промашува и така на затоа треба вакви стручни кадри, како спортски психолози да примат во тимовите, за да се учат децата на вакви работи. Оти гледате што му направи на улица, мислите на сеньор, а замислите на дете вака му направи. Како промаши, како промаши, како промаши, замислите што му прават во глава, а на кој што му направи. Да не имаш ти некој проблем, зашто промашуваш, сам си пред голод. Не знам зашто промашувам шефе, прегам. Шефе, не знам зашто промашувам. После тоа шефот ти вика на другарите, ај одите во кафиш и прашајте од околу да не има нешто проблем. Одат во кафиш и мога да прат зашто промашуваш. Ај ти не уништи 3-4 кола, сам си. Он не знам, што прави он? Оно што ви реков. Тренира што? Промашување. Замислите во 3 месеци, промашува, не знам што ми е. Промашува. А никој не му кажува како да не промашува. Сите го прашуваат зашо промашува. И па како да го исправи тоа? И да видите, се стрекнавме, му кажа по тренинг вежби, кои треба да ги прави и дома, кои треба да ги прави и на тренинг, и го решите на проблема за него за 10 дена. Значи, се е тоа да се респектира стручноста. Ако си доктор, си доктор. Ако си тренер, си тренер. Ако си спортски психолог, си. Ако не имаш, да си побараш спортски психолог. А не ти, сега најдеш решение за се. Ова исто, не држите предавања по надпреварите, особено за грешките. Зошто само грешките ги потенцијат? Ова што ви кажам, запамтите, се изнишка и позитивно, негативно, позитивно. Не заборавајте да се смеете, заборувајте, не заборавајте дека ова е навистина само игра. Значи, до 10 години е чиста игра. Ајде. Еве тип на родител. Какви видови на родители? Позитивни, реални, протикнувачи и оптимална вклученост. Не заинтересирани, зошто се не заинтересирани? Нема време, нема пари и не можат ни да се носат
со тоа што нивното дете ако не изигра, он пати цела недела. И извика боле да потоа во него гледа. Значи самиот избегнува, неинформирани родители, значи тие исто така не се многу ангажираат. Не сакаат многу информации, исто како и овие претходните бегаат од одговорност. Детето може да ги праша за ова, сака да разговара. Значи мора да се разговара со децата. Знаете што? Иако рековме нели кратко, поентирачки, ама без разлика, не е работава цел ден да бидете со детето и ништо да не направите. Може да бидете и 15 минути да биде по-важно и по-квалитетно, него некој да цел ден да седи и си прави свој работа, а детето си трча лево десно. Нервозни родители губат контрола, значи тоа вика по тренери, по студенти и по се. Мислам дека имаше ситуација, родители влегоа, студите и вака, значи го тегнаа за рак. Лего. Лего на сред терен. Децата, едната и другата екипа. Блокада. Значи, знаете што беше после? Забавеност. После ги прашува на децата, што е си сплашен. Си сплашен, зашто па нормално влеза родител, се тепа. Фанатични родители или тренери од линија, нивното дете да биде спортски херој. Значи, само твоето нивното дете, дете само неговото дете. Значи, не играјте да се дете. И веќе сега, да ние ќе покои, и веќе тие фанатични родители, сега читете само нака да си ги, ова ќе го имате и вас ќе го дадат, така да ќе можете и по-детално да се разгледате. Да? Е така, се ова што го кажавме беше за родителите. И сега ќе ви кажам, што значи паспортист. И тука нека не се завршиме, затоа што тренерите, значи веќе имаат една друга видна едукација, иако се е тоа испреплетено, да ви кажам што да очекувате од вашите деца понатаму како врвни специјалисти. Значи, психолошка подготовка. Што значи? Како рекам, подготовка на личноста на спортиста. И сега да почнем од почеток. Од 7 до 10 години рековме дека е период на детство. Затоа се вика до 10 години, 10-11, значи, различно е период на детство. Дете, детство. Во тој период, значи рековме, игра, забава, плюс техника, плюс мислење. Значи, задачи со потекнување на мислењето. Конкретно, конкретно ниво, зашто логика не може. Значи, препорака, помалку збори, повеќе демонстрира. Ако си татко кој што бил футболер, подобро, изнеси го во двор или на улица, покажи му како се дрибла и ако мислиш нешто дека треба да покажеш, него два сата да му збориш како му може да дрибла. Значи, тоа практикувајте. Последно, и за родителите, и за тренерите. За тренерите, значи, место да му вика, кретен, идиот, глуп, не знам уште што не сум слушнала, значи, треба да му каже, да му ја реши ситуацијата. Стани, оди понапред, поназад, истрчај. Значи, такви информации за препорачувам за тренерите, а родителите, значи, мирно да се гледаат и да бидат позитивни и насмејани. Затоа што децата ги барат родителите во публика, која ќе види дека помаше ти си намокна, уште пети помаше. Иеко, нели, сега тука има различна мотивација, вика мојата дете се мотивира ако му вика. Тоа е најчесто. Вика, Мартина Хингер, да, Мартина Хингер станала спортист што тако ја тепа. И па ние си да ја тепаме, ајде ја викаме и така натаму. А добро, а на вас да ви вика, дали ние ќе станете по-добар работник? Значи, секој да си тркне од себе, така и полесно до деца. Е сега, за оние што имаат амбиција, така наравно, и нормално е да имаш амбиција, секој има, само да ги знаете тие промени што може да се случат. Значи, отиди на есеката година, и тогаш еков 11-11,5, може да се третира децата како одрвни спортисти. Зашто? Зашто веќе логички размислува, значи веќе резонира, решава ситуации, гледа, односи, вакви и такви, значи си прави комбинации во глава, во однос на позиција. И ова за мојот, не ги травматизирате децата, дали играат шпиц, дали играат штопер, дали играат среден ред, тренера дали ги менува или не ги менува. Значи, повторно кажам, оставете тренера да одлучи. Ако мислите дека нешто имате право, тогаш одите и разговарате со тренера. Значи, не зборите пред детето. Решавајте со тренера. Што се случува? И со ова ќе го кажам исто како има ситуација. Значи, се менува тренерот 7 до 8 родители да пиеме кафе со тренерот. Да пиеме кафе, да пиеме кафе, да пиеме кафе. Имаат родителска среќа и тренерот вака пиеме. Кои се овие? Со кого ја треба да пиам кафе? Штамец.
сите доволни од тренерите. Значи, претходниот тренер си пиел кафе. И они се пиеле кафе и си разговарале, мои со дете си имале друга конекција. Овој другиот тренер си има стил на раководење, кај што се знае. Демократски стил на раководење, кај што? Точно. Можам да ти кажам за својата дете, а јас сум таму и таму тогаш, транспарентно, може и јас активитета те, а може и пред сите да ме кажеш. Ама никако, значи, вие да пиете кафе со тренирот и навикате да се понишите, навикате моето дете зашто не игра и така натам. Значи, можете да го прашате, да давате сугестии, бидо, да го молите тренер, немој го. Ако тој не мисли дека вашето дете е добро, немој да навигувате во такви мрежи. Е, сега, од запамтете, тие што децата ќе им проложат, од 11 години, се леди, си не се леди, не знам. Од 11 до 14 години, тогаш се прави база. За психолошки особини, за се. Зашто? Зашто е тоа така? Прво, реков има логика, а, и затоа е во врниот спор, а втора работа, трпи уште авторитет. Значи, ти слушај на екран, татко му и тренеров. Значи, има една солидна комуникација. Значи, не е уште бутон. И затоа тогаш се прави пенулот на кутија, за да пусте за напред. Прв спрат, тоа, трет и дај Боже, нели да биде, како што кажа, да биде не си, да вам да си не знам. Значи, од 11 до 14, секој ден мора да постане на себе. Кога ќе се врати од тренинг, треба да знае што денеска јас будам. Значи, што денеска јас будам? А што се изгуби време? Два саата? Не, не. Што денеска подобив? Кога ја ќе знам што сум подобрил за тие два саата, што зголемувам, па само до вербат. После, дисциплина во изведување на движење. Трета работа, само до вербат. Значи да верувам во своите способности. Зашто? Затоа што секоја цел му е исполнета. Секоја цел му е исполнета. И така се зголемува само до вербат. Ако тој не мисли, го губи времето и не мисли. Последната ситуација тренерот му вика, најслаб си. Готово, нема само тоа. А вака, ако тој има концепт на составање на еден модел, дека чеке, понеделник, јас исполнам целата ступенка. Тоа, значи, ова е една мала криза. Значи, не може да му го сруши цело психолошко поведение. Подготвај на секакви треници, значи се спрема. Има родители, врне, не врне, смек, еден бев родител или јас. Викам на смек играте, само што бев била на кошаркарка, и ми играт професорке, ова не е кошарка. Дека, нормално е футбол си игра и на стек, и него ја, бев од почеток, исто така си, како е можно. И ова се покажа како еден позитивен пример. Значи, децата, да ви кажам, еве, 3-4 години не се разболеат. Значи, имунитет стегна, иако водени целите и слично. Значи, тоа е, оти гледате што се случува кај нас, психологијата каква е. Пливај, имаме само болето. Се залади, а не го носам и казимаш, ке се разболи. Ете како имаме некои чудни комбинации. Не е дан сладолет во зима. Има врска, тоа ке се разболи од вирусот, нас не е сладолет. И така натам, и така натам. Значи, запамтите дека базата, тогаш да посветите внимание. Од 12, од 11, до 14 години во однос на вие сите особини што кажа. Упорност, трпение, искреност, верба во себе. Не е важно другите што ќе кажат. Важно е значи да почне од тебе таа сама иницијатива. После да научам да играм за себе и да научам да играм за тимот. И се можат да кажат и за него и за тебе. Али најважно е вербата може да те вземе некој пријај здигувам на тебе. Хајде да видиме две раце, две раце, две носа, две носа. Хајде да видиме кој е подобар. Е, тоа е транспорт и борба. А не кото предаде или ќе победи. Значи, ние оди на крај со глава, додека не го завршиш на превод. Тоа треба да се научи. Да игра, да се движат, да се борат. От, зашто е, зашто реков до 14 години мора да се сузнаме тие особини, психолошки. Затоа што умрни алка сам период, от 15 до 19 години, може имате вие такви некои дечиња, нелико што се на оваа возраст, прва работа. Затоа професорите у школа имаат најголем проблем со нив. Значи, тие што се прва среда. Затоа што тој професор доаѓа и го кара цит. И овој сега не трпи авторитет. Во секоја книга пишува дека кога имаш 15 години, не трпиш авторитет. Од стил. Мајка ти татко да му вика, оди фрли во ѓубрето, како не, зашо не е јас, брат ми годи. Значи, тоа са типични реакции. 90% како книга да се излезе. А замислите вие за професор таму и го наведува пред сите, затоа им ги кршат полите, затоа им ги крават. Значи, затоа
одма конфликтна ситуација, овие агресивно се однесуваат. И затоа во овој период и за тренерите, и за сите професори треба да знаат дека треба да има подругарски однос. Значи да попреш тоа негово, да потикнеш една друга комуникација. Не со навреди, зашто? Зато што во овој период рекохме не трпат авторитети, туку што врсниците. Затоа им е важно да се слезе со се напијат кафе. Тоа ги исполнува и за да знаете дека ако ќе дојде 14 години, ја нема таа базата, која ќе дојде 15 години, што ќе направи? Не се одкаше. Затоа што кога ќе излезе да се пие кафе, не му вика ни тато. Не му вика ни тренерот, нема личен притисок, вика шувам овака во другари. Цел ден си седи по кафичи, ќе си отиде да се научи, шуваш има. Спортот е најтешко. Нема подошла спорт. Ама после тоа благодетите, ќе си ги земеш. Еден ден. Како и да. Она што го зборевме, кај се наоѓа психичкиот живот, нели зашто е важна оваа психологија, може би вака делумно постои помеѓу комуникација помеѓу сите нас, меѓутоа запамтете го она, дека секоја информација создава моторички стереотип тука нервна врска во главата и после таа се пушта да оди надолу. Зашто ви го кажувам ова? И зашто реков дека до 10 години треба да бидат тренери кои што стварно знаат фудбал. Значи знаат и техника да покажат. Секоја погрешна научена техника после тоа носи проблем, реконструкција на цело движење. Замислите вие во музокот сега правите еден вид на техника и после сакате а не погрешно да научам некој вака сега. Па почнува се меша движењето, дали да шутнам вака или дали шутнам онака. Значи затоа не случајно во спортот секогаш велат со младите треба да работат најдобрите тренери. И педагози и стручни лица. Значи тоа е основата, а не да се учат. Значи нема што млади најде да се учат. Младите тие најдобрите треба ги извлечат сите тие талентите. И можеме само да отидеме на последниот слайд. Тоа е се за тренери, ќе видите таму. На крај на крај. Значи да се вратиме на ово. Дека спортот е привилегија на најдобрите. Децата имаат модели. Какво ќе стане вашето дете е ваша одговорност. Затоа што вие тоа вас веле. И дури кој тренер ќе го изберете, кој клуб ќе го изберете. Значи, дај да се обидеме сите да бидеме позитивни, да не имаме високи амбиции, затоа што амбиција е најдобар сесија станува од сесија и кај детето предизвикува страв, не може на стравот да одговори и најлесно му е да се откаже. А замислите, не може да ти паше да ти е најдобар талент. Не сакајки, ќе ме направи најлошата услуга. Благодарам на внимание. Благодарам и јас на вимарието и за одвоеното време денеска, со презентацијата од професорката завршуваме. Јас имам за вас искрено сертификат дека сте учествувале на овој еднодневен семинар. Ќе ми дадам налази на Пеце Коруновски, они ќе ви ги позвадат за да не губиме тука време. А сега ви поканувам на ручек. Како се викаше вас? Курзо, ресторан, во бар. Курзо ви поканувам на заеднички ручек и по некоја ракија ни не сме. Ракија не смееме.